почитуван председател на владата на Република Северна Македонија, господин Ковачевски, почитуван вице-премиер Фатмир Бетичи, почитуван градоначалник на Велес Марко Колев, почитуван председател на Стопанска комора Ранко Азевски, почитувани пратеници во Собранието на Република Северна Македонија, почитувани советници во град Скопје, во град Велес, почитувани медиуми и почитувани вработени. Ви благодарам на сите што денеска дојдовте да ни направите чест за да ги споделиме овие убави информации околу работењето на Брако во претходниот период, но исто така и во наредниот период. Последниве 3 години веројатно слушаме најмногу негативни вести и најмногу слушаме дека е комплицирано и живеењето, а посебно работењето во економијата. И тоа е така, и тоа е вистина. И тука, кога станува збор за економијата, посебно станува збор за тоа да е предизвикот уште потежок, бидејќи сите слушаме за тоа дека цените на сите производи се покачени, дека системите за снабдување се нарушени, дека инфлацијата е голема, дека побарувачката е намалена, и сето тоа е една голема компликација во менаџирањето на една компанија. Ако земете во предвид дека тоа е компанија како Брако, која што внатре во својот состав има практично 4 различни фабрики, тоа е фабрика за жичани производи, фабрика за машини, фабрика за медицинска опрема и последно, значи, фабрика за возила, таквата компликација е уште поголема. Со самото тоа што имате над 1.000.000 компоненти кои што влегуваат во оваа фабрика и над 600 компании кои што се снабдувачи во фабриката. Сето тоа да се организира е тешко. Но вие како раководство имате еден предизвик, треба да донесете одлука. Веројатно 90% од компаниите во такви тешки околности носат одлука да се однесуваат конзервативно. Конзервативно значи намали ги активностите до таму до кај што мораш, намали го бројот на вработени, односно испушти вработени за да го зачуваш капиталот и да не правиш загуба и чекај некој да ти помогне. Веројатно само мал процент од компаниите во тие моменти носат храбри одлуки, а тие одлуки се да почнете нов инвестиционен циклус, да почнете нови производи и да се трудите да се пробиете низ светот таков отежнот како што денеска е. Брако го направи второто. Брако донесе одлука да инвестира и отвори во почетокот на ковидот инвестиционен циклус од 10 милиона евра само во Брако, а 21 милион евра во сите придружни компании. Горди сме што 70% од тие 10 милиони евра отидоа во машини, а само 30% во хали. Значи, се купуваше интензивно нова технологија. Се купуваше интензивно, значи, тоа што е најсовремено и најмодерно во светот, за да се постигне поголема продуктивност, пошто продуктивност има само едно име, а тоа е треба да имате технологија и треба да имате ноу-хау. Кога сме кај технологијата, сакам да кажам дека нормално и енергетската криза или финансиска, како што јас ја викам, цената на енергенсите порасна, како и сите други материјали, се обидовме да го на некој начин ублажиме со инсталирање на фотоволтаици и тие се веќе инсталирани на халите во Брако и ќе продолжиме во тој правец, како што ќе продолжиме и во правецот на купување на нова технологија. Денеска сме тука по 3 повода. Првиот повод е да ја пуштиме во работа и да ја представиме најновата линија за поцинкована жица, која ше единствена и прва во Европа и технолошки, најсовремена. Тоа е америчка технологија, чие што производство, значи, на машините е направено во Шпанија и ова е прва инсталација на таа опрема на европско тло. Комплетно еколошка, без загадување, без киселини, без мазут, значи во заштитна средина на водород и на аргон, и на азот, извинете. Значи, го дуплиравме капацитетот, од некои постојни 400 тона месечно, го дуплиравме на 700 тона месечно, скоро дуплирано, а сега практично имаме можност да додадеме уште 6 нови линии и таквото производство да биде 1500 тона месечно. Значи, во споредба со првичното производство, значи 4 пати ќе го зголемиме производството на поцинкована жица.
Старата цинкара, односно стариот погон каде што беше опремата за поцинкована жица, која што беше стара веќе 15 години, таа комплетно ја реконструиравме и таму инсталиравме најнови машини за производство на федер жица, значи жица за производство на федери за матраци, за душеци, за индустријата за мебел. Практично наши клиенти се сите производители на душеци во регионот. И третата, со која што сум посебно горд инвестиција, која што денеска ќе ја најавам, тоа е значи градбата на комплетно нова хала за Green Machine, каде што ќе се склопуваат новите модели на возила, што е практично и најголемата придобивка од целиот овој развоен циклус. Тоа е ова хала што ја гледате доле, а ќе биде околу постојната хала, ќе го зголеми капацитетот за уште 2 пати на производство на возила, а таму ќе се произведуваат новите модели кои што се развија од нула, ќе повторам, од нула, од цртеж до готов производ во рамките на оваа фабрика. Веќе презентиравме во претходната посета на медиумите и на представниците од владата и од општината 2 модела. Тоа беа хидрогенот и Green Machine 955. Денеска со гордост можам да кажам дека од тој момент од пред една година од прилика до денеска развивме уште 3 нови модели. Тоа е значи 400 ZT, значи комплетно електрично возило, прво и ново во таквата класа. Понатаму 500 ZT постојното возило електрично го апгрейдиравме со комплетно нов сетап, нова кабина и нов вју, и комплетно ново возило повторно од нула до крај. Тоа е 720 ZT, двокубично возило со кое што ја зголемивме гамата на возила. Брако ќе се представи на сајмот во Минхен од 30 и 31 мај, 1, 2 и 3 јуни. Тоа е значи за 2 недели од сега и ќе има најеколошки штанд од целокупната наша светска конкуренција. На штандот на Брако ќе има 5 возила, од кои 4 ќе бидат електрични и 1 хидрогенско возило, и ќе биде уникатна компанија во тој поглед. Јас на крај сакам уште еднаш да ви се заблагодарам на сите, на поддршката што ја имаме од државата, од локалната самоуправа, од градоначалникот. Сакам да се заблагодарам најмногу на сите вработени на Брако, да сите соработници на Брако. Сакам да се заблагодарам на сите добавувачи, бидејќи во овакви тешки услови заедно успеавме да се избориме и да дојдеме до некакви производи и продажба која што се одвива во 42 држави. Значи производството на Брако е главно извозно ориентирано, над 90%, со извоз во 42 држави, и што мислам дека е важно да се напомене, во 2021 година раст од скоро 50% и нови вработувања. Значи, ова се бројките кои што веќе ги имаме споделено со јавноста, и јас тука само уште еднаш ќе кажам дека им честитам на сите инженери, на развојниот тим, на макотрпната работа што ја дадоа, и посакувам уште многу пати да се среќаваме по овакви поводи следен пат кога ќе биде изградена новата хала. Ви благодарам на сите за присуството.